Ѓорѓо Којович и Енерџи Бенд се доста барани и сакани од австралиската публика, поточно од македонците кои што живеат во оваа далечна земја, а на нивно огромно задоволство, Ѓорѓо Којович и Енерџи Бенд во месец февруари и март ќе бидат повторно на голема австралиска турнеја. Ѓорѓо Којович и Енерџи Бенд се едни од најбараните музичари не само во нашата земја, туку и надвор од нашите граници. Тие пред извесен период беа на голема австралиска турнеја и направиа концерти за паметење пред нашите македонци кои живеат таму. Ѓорѓо Којович при неодамнешното интервју за Интиви ни откри дека веќе имаат понуда за нова турнеја, односно понудата е прифатена и се е договорено за нивните концерти во Австралија во февруари и март. Понудата за во скоро време е веќе и договорена и одлучена, така да февруари и март сме повторно Австралија. Јас навистина еве исто користам момент и прилика да се ги поздравам моите пријатели, моите другари. Ствари тоа се све мои пријатели во Австралија, тоа се еден голем број и веќе има и голем број, голем дел од нашите нашинците што се во Австралија веќе дојдени во Македонија, така да еве ги поканувам јавно секој да ми се јави кој што е дојден за кого знам и кој за кого не знам, сакам да се ги поздравам, да се ги пречекам јас како што и тие мене ме пречека во Австралија, не ме пречека, уствари не пречекуваат секогаш, така да навистина мене ми е голема желба сега да се ги пречекам нив овде во Македонија. Летниот период ќе се дружите заедно тука во Македонија, а во зима? Иако, да, иако е многу мал моментот кој што сме слободни баш овој период, но мислам дека ќе искористам прилика, ќе најдам време, барем, навистина, секој мој слободен момент ќе се видам со нив. Инаку, Ѓорѓо пред само краток период ја промовираше песната «Мила моја» заедно со спот кој го изработи «Ин продукција». Песната е љубовна, со доста емотивна приказна, а Ѓорѓо доби низа позитивни коментари за истата. Мила моја, ево стоје, чаше још су ту. Па понекад за нас двоје осванем на дну. Испијам ту чашу туго, однела си мене пола, остави ме у сузама пола. Испијам ту чашу туго, однела си мене пола, остави ме у сузама пола.